Слободната Европска алијанса ја продолжува битката за признавање на македонското малцинство во Бугарија. Европската партија на малцинствата остварила средби со представници на Европската комисија, што представува чекор напред во битката која досега се водеше само во Советот на Европа. Директорот на Слободната алијанса Гинтер Дауен за Канал 5 објаснува. We've had a very constructive and very positive and encouraging meeting in the European Commission a couple of weeks ago, and they gave us the clear indication that they will act and that Bulgaria will not be able to continue this line of denial. Дауен е многу оптимист дека Омо Илинден Пирин кога тогаш ќе биде регистрирана како политичка партија во Бугарија. Оваа борба за нас не е ништо ново, вели тој. The struggle that we see of Omo Linden Pirin is a very similar struggle that we have seen with many of our IFA partners. This is not new to us. This is not scaring us. I know it's intimidation. This is regular standard procedure of the Bulgarian authorities. But at the end, they will have to look for possibilities and opportunities to implement the decision of the highest European court. Слободната Европска алијанса е подготвена повторно да се појави пред судот, вели Гинтер Дауен, со поддршката која ја добиле неодамна во Европската комисија. Омо Илинден Пирин може да се надева дека ќе има правда. Доколку Бугарија продолжи да ги игнорира пресудите од Европскиот суд за човекови права во Страсбург, не е исклучено во на Европската комисија да го преземе случајот во свој раце и да ја тужи бугарската држава пред Европскиот суд за правда во Луксембург. If the Commission says that there is a clear breach, they might also put forward this case to the Court of Justice in Luxembourg. Европската комисија се уште е во процес на наблюдување на напредокот во Бугарија. Полошиот резултат во борбата против корупцијата, непочитувањето на човековите права би можело да биде уште една лоша оценка за Бугарија во европските институции, велат за Канал 5 дипломатски извори. Од Брисел, Тања Милевска.